Напролет, карбинчани ќе пијат вода од хидросистемот Злетовица, изјави денеска градоначалникот Виктор Паунов. Проектот, вреден 42 милиони денари, во своја финална фаза стартува денеска. Оние цевководи кои што ги завршивме во изминатиов период се во должина од 18 километри и ќе ја снабдуваат со вода за пиење општината во осум населени места. Меѓутоа, продолжуваме со остатокот од проектот, а тоа е изградба на пристапниот пат до самата филтер станица. Кога во функција целосно ќе биде ставена филтер станицата? Веќе ќе очекуваме некаде на пролет да можеме да добиеме употребна дозвола за вклучување на водата за пиење од хидросистемот Злетовица и конечно да го решиме проблемот во повеќе населени места со водоснабдувањето и проблемите со вода за пиење во општина Карбинци. Инвеститор е Министерството за земјоделство, каде и општината учествува со свои средства.